И понатаму остануваме крајно алармирани. Одиме многу внимателно и во повеќе фази низ кои постепено ќе се спроведува намалувањето на рестрикциите во едно ново секојдневие за кое ќе мора да прифатиме дека ќе биде наша нова реалност, нова нормална ситуација. Меѓу секоја фаза ќе следува преглед и проценка на актуелната ситуација и одново одлука за тоа дали се исполнети условите да се продолжи олабавување на мерките во секоја следна фаза. Сите следни чекори кон новата нормалност ќе зависат од три најважни критериуми. Прво, дали пандемијата е ставена под контрола? Второ, дали здравствениот систем е во состојба да се справи со појавување повторно на случаи полеснување на некои од мерките? И трето, дали системот за надзор на јавното здравство може да ги открие и да управува со случаите и нивните контакти и да идентификува повторување на случаи. Имајќи го сето ова предвид, владата на денешната седница го донесе планот за попуштање на рестриктивните мерки како процес кој би се одвивал во три фази, согласно развојот на епидемиолошката состојба. Првата фаза е тековно функционирање на стопанските дејности во време на прогласена вонредна состојба и ограничено движење на населението на целата територија на државата со постепено намалување на времето за забрана на движење. Втората фаза, како транзициона фаза, е иницијално воспоставување на работните активности со почитување на препорачани мерки и стрикни протоколи за работа во услови на превенција и спречување на појава и ширење на COVID-19. И третата фаза, која предвидува потполно враќање на редовниот работен процес со почитување на основните превентивни противепидемиски мерки за одржување лична хигиена и физичко дистанцирање.